За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите црн дроб на ужички начин, со чадена сланина. За подготовка на ова јадење за три лица потребни ви се следниве производи: 600 грама јунешки црн дроб, 150 грама ленти чадена сланина, 150 милилитри кисела павлак, 30 грама лемни трошки, 120 грама кромид, магдонос, едно јајце, половина лажица мешан зачин К плус, масло за јадење, хималајска сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 40-тина минути и истото ќе ве чини околу 200 денари. Главиците кромид ситно ги сечкаме. Ги ставаме да се пржат на загреано масло во тава на оган. Лентите сланина ги сечкаме на ситни коцки и додаваме во тавата со запржениот кромид. Откако и сланината ќе се запржи, ситно го сечкаме магдоносот. Го додаваме во тавата. Посолуваме со хималајска сол. Наросуваме мелен црн пипер. Го додаваме мешаниот зачин К плус. Потоа ја додаваме киселата павлак. И лебните трошки ги додаваме во тавата. Јајцето го кршиме. Го додаваме во тавата. Го промешуваме филот. Откако течноста ќе испари, ја тргаме тавата од оган. Црниот дроб го засекуваме на половина по должина. На средината го ставаме филот. Зацврстуваме со чепкалки. Го ставаме полнетиот дроб во огноотпорен сад попрскан со масло за јадење. Посолуваме. Попрскуваме масло. Садот го ставаме во рерна. Печеме 20 минути на температура од 200 степени. Го вадиме садот од рерна. Ги отстрануваме чепкалките. Полнетиот дроб го вадиме од садот, го ставаме на даската за сечење. На чинија за сервирање ставаме претходно подготвена мешана салата. Полнетиот дроб го сечеме на парчиња. Две парчиња ставаме на чинијата. Со црпалка преливаме со сосот од огноотпорниот сад. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 40-тина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло, со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.